Жешки како сонцето цените на пазарот во Штип. Граѓаните празнично пазаруваа свежи производи. Овој петок, како и останатите, најбарани доматите и пиперките, кои беа со благо намалени цени. Граѓаните децидни, цените се европски, но немаат избор. Купуваат во помала количина за да го поминат и овој месец. Велат тешко се издржува до следниот први. Скапе. Што си купивме? Пиперче, патлиџанче. Основни работи. Основно, да. Се е скапо, се е скапо, се е скапо. Према примање? Па, и така, и така. Што така, мора да се јаде. Прескап. Што си купивте? Нешто земе, али прескап. Како вообичаено, не знам. Зеленчук, патлиџани, пиперки. Што друго? Основно. Основно. Што си купивте? Пиперка, патлиџанче, 50, 80, тоа е. Спрема џебови се. Ако имаш пари, не е скапо. За штипјани скапо ли е реално? Тука некаде. Производителите празнично расположени, велат побарувачката е голема, особено на зеленчукот. И тие децидни дека имаат пад на цената на некои производи. Днеска имам највеќе раздвиженост од сите петоци. Празник? Па да, празници има и Свети Петка и Пантелеймон, нека и со среќа на тие што слават празникот Пантелеймон и Свети Петка и да се поминат убаво. Што барат граѓаните? Па се, денеска највеќе се бара, речеме, бамја, морков, цвекло, пипер, имам почна со пиперот од севријата лично моја, тоа е многу бава и зимате многу. Што значи, у целина се се зима. Цените се исто конектни. Не се качени ништо, тоа е само патлиџано е паднат. На колку? Па падна од 40 до 50 до 60 патлиџани има. Што значи дека, а некне беа 90 и 100. Сега само патлиџаните паднаа. Инаку овој петок граѓаните дополнително купуваа и класија, а веднаш потоа гроздие, праски и лубеници. Голема побарувачка имаше и на свежите чаеви, кои граѓаните ги купуваа за во зимните периоди.